Почитувани, СДС ја поништува правната држава. МВР под раководната палка на СДС втор ден молчи за полициската местенка и малтретирањето од страна на партиската полиција на Заев и Спасовски врз Митко Јанчев, кандидат за градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ за Кавадарци. СДС, свесни за неминовниот пораз кој ги очекува на наредните локални избори на 15 октомври, прибегнуваат кон злоупотреба на институциите во полза на партијата. Со наближување на изборите, стравот во СДС кулминира. Хистеријата во партијата на власт е сѐ поголема. Свесни за големата поддршка на ВМРО-ДПМНЕ кај граѓаните, ја користат полицијата со цел сеење на страв и паника. Во петокот вечерта, пред партиската конвенција на ВМРО-ДПМНЕ, полицијата на влезот на Скопје го запрела возилото на Митко Јанчев, кандидат за градоначалник за Кавадарци. Врз истиот вперила пиштоли и неосновано го задржала подолго. Целата местенка била приредувана пред очите на минувачите, кои гледаат како поголем број на полициски службеници малтретираат еден човек кој не пружа отпор. ВМРО-ДПМНЕ го повикува Министерството за внатрешни работи во најбрз можен рок да го расветли случајот и да утврди индивидуална одговорност. Во спротивност, ќе се потврди дека во ваквата местенка е заплеткан целиот врв на власта. ВМРО-ДПМНЕ ги предупредува сите извршители на функции поставени од власта на СДС, мотивирани или охрабрени од врхушката на власт, да прават незаконски дејствија и да ги кршат законите за удоволување на партиските барања, дека одговорност за секое криминално дејствие ќе има. Никој во Република Македонија не е над законот. Законите важат подеднакво за сите. Со враќањето на демократијата и на правната држава, сите прекршители на законот ќе одговараат и во тоа нема потреба да се сомнева никој.